preporučujem da se Лекарот од Охрид Тигор Балески, кој прележал тежок облик на COVID-19, вели дека вакцинацијата е единствен начин да се стави крај на оваа пандемија. Балески, кој неколку години работи како кардиолог во клиничкиот центар во Марибор, Словенија, порачува дека луѓето не треба да стравуваат од вакцинацијата, туку да ја прифатат. Апсолутно, апсолутно сум за вакцинација и е докажано дека вакцината се достигли висок процент на 95 на заштита. Исто е докажено од првата доза, дека во првите 10 дена 70% од антителата веќе расте. Одбранбените механизми се многу помокни од вакцината него од самата болест што би ја добиле, што би ја преболеле. И Владимир Поповски, лекар, офталмолог во здравствениот конзорциум МАР и каталонскиот институт за ретина во Барселона, вели дека COVID-19 не е обичен грип и оти граѓаните треба да и веруваат на науката, а не на чарчиските муавети. Јас разговарам со моите пријатели и давам еден пример. Да сум дете, сигурен сум дека мојот татко би ми рекол да ја примам вакцината, затоа што треба да веруваме во иднината. Сите имаме наши проекти, мечти и сакаме тие да се остварат. Така да, ова е еден прв чекор кон таа една послободна иднина која што би требала да дојде после вакцинација на поголемиот дел од населението. Поповски заедно со неговата сопруга Даниела, која исто така е лекар во Шпанија, се вклучиле како волонтери во пикот на пандемијата во болниците каде работат. Сето ова што го правевме, ние, тука жртва наша, државите што ги правеа, сето тоа беше една пасивна импровизација, да речам, игра на среќа или верба во судбината дека нема да не фати COVID или дека нема да не фати тешка форма на COVID или компликации на COVID. Меѓутоа сега, навистина почна борбата, правилната борба против и активната борба против COVID. Балканските држави имаат најнизок процент на прифаќање на вакцината, што за доктор Балески е загрижувачки. Србија, Хрватска 38-42%, што е поразително. Ова што го кажувате за Македонија 50 исто е многу ниско. И кај нас и со тие и лажни вести и тие портали и све, секој може да пише што сака. Препорачувам да се слушаат стручните мислења од нашите имунолози. Кога Европската агенција за лекови, кога Американската агенција за лекови, Канадската и многу други ја прифатија во моментов единствената вакцина што имаме таа на Pfizer, значи не треба да имаме сомнеж во тие структури, во нивната ригорозност, во нивната стручност и професионалност. Повеќе вакцини се во крајна фаза на развиток. Лекарите сметаат дека епидемијата полека ќе почне да стишува од април или почетокот на летото. Северна Македонија засега нема добиено ниту една доза на вакцина, но Балески смета дека земјава веќе требаше да отпочне со вакцинацијата. Јас сега би сакал Македонија да Израел, да би биле 2 милиони сите вакцинирани. Ама ео, нажалост не сме. Мислам дека треба активно да се вклучат сите наши сите релевантни и што побрзо да се вакцинираат. Јас тврдам дека би можеле и меѓу први да се вакцинираат, меѓутоа се касни. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.